Уште пред 3 години за преубавото малешевско сирење се слуша дури до Франција. Овој беровски бренд се јаде во Франција, откако општина Берово и општина Ливаро потпишаа меморандум за соработка. Направен контактот или линкот беше воспоставен со општина Ливаро, каде што има една вака поголема фабрика за производство на сирење. Тоа е крај нешто сличен како нашиот и јас мислам дека сето тоа што тогаш го направивме, сега веќе носи бенефити и за двете општини, и за општина Ливаро и за општина Берово, од причини што веќе се направени неколку посети, ние таму учествуваме на нивниот саем за сирење, нашето сирење е препознатливо за нив, тие доста го ценат и сметам дека искуството ние што им го пренесуваме во производството на сирење, тие го земаат и се трудат нешто да направат што ние тука го правиме, но не значи дека и ние, и нашите земјоделци, и нашите производители кои преку општина